Дрско, без чувство за одговорност, катадневно се узурпираат паркинг местата предвидени за возила на лицата со инвалидитет. Засегнатите граѓани реагираат. Ова им е една од главните пречки во навремено извршување на дневните обврски. Во овој град има само неколку места одбележени за возила со инвалиден знак, меѓутоа на нивните места никој пат не може да ги користиме, затоа што, како пример, еве, како ги паркираат колите, кога имаш потреба, ги паркираме надвор од градот 2 километри, да ги бутаме децата со количка да доаѓаат. Тоа е секојдневно. Во Штип се обележени 16 вакви паркинг места. Претежно лоцирани се пред сите јавни институции во градот. Секое узурпирање се санкционира, тврди за телевизија Стар општинскиот инспектор по патен сообраќај Оливера Блажева. Од страна на јавното претпријатие, од групата која што ја работи таа проблематика, се блокираат возилата кои што се непрописно паркирани. Дневната, значи, казна изнесува 700 денари за возило, а од страна на Министерството за внатрешни работи се мандатни казни со многу поголеми суми. И граѓаните и надлежните се согласни во едно. Сегашниот број на паркинг места за лица со инвалидитет не е доволен за град како што е Штип. Проблемот е во тоа што секако не се доволни и ние ќе се трудиме тие потреби да ги зголемиме, да одговориме на барањата на оваа група на граѓани, но проблемот е во тоа што не се почитуваат и сега веќе обележаните паркинг места. Без разлика во кој дел од централното градско подрачје се работи, ваквите одбележени и строго наменети паркинг места по некое непишено правило постојано се зафатени од оние кои не треба таму да паркираат. Впрочем, сликата доволно говори за несовесноста и неодговорноста на дел од имателите на автомобили.